Стадион. Емисија за вашата вистина. Горан Илиевски, го имаме. Хартија на македонците во Србија. Ве слушаме, дали вие не слушате? Ве слушам и ве пратам. Повелете вашите забелешки. Ај прво јас прашам да ја поставам. Да. Во Србија, 20 и нешто јади според српскиот попис има македонци. Да. Вие сега како диаспора сте се попишале не повеќе од ија. Ве прашам сега лично. Зошто се лутите на Симовски кога вие не сте биле поактивни и сте се попишале повеќе, а сте можеле тоа да го направите? Далеко тоа да... Или немало казни за вас, да имало казни, може би... Прескарен слушател така коментираш. Се попишал затоа што, ако не се попишал, ќе требало казна да плати. Повелете. Ја го почитам господина тата на Симовски. Јас сум по струка истраживач по математика и знам што е статистика и веројатноци и математичка логика. Така да можем и малку постручно да разговараме. Како се испоредиме податоците, ако Евростат има од Србија званична државна статистика со 22.755 македонци, а Македонија ќе достави до Евростат податок дека во Србија има само од 1000 македонци. Ајде да ви одговори одма Апостол. Слушајте го. Компатибилни податоците, да. Еве и од мене голема почит кај вам, апсолутно. Една работа е дали во Србија живеат македонци по род, и тоа еве српскиот статистика дозволила со пописот да се евидентира, а друго дали сите тие лица се и македонски државјани. Ние во диаспората имаме право да попишуваме само македонски државјани. Оние лица кои што се српски државјани, а се по род македонци по етникум, се дел од српската држава. И таму се попишани и ете евидентирани се и колку се и што се. И тоа е одлично. Меѓутоа, ние можеме само македонски државјани. Значи, не се сите тие, тоа се српски државјани, иако се македонци по етникум. Тоа апсолутно веројатно. Повелете. Едно прашање, сакам да наставам. Од кога се води државна статистика во Македонија? Од кога постоите? 45-та година. Од? Од 1945-та година. Дали имате податок дека 47-ма година 11.500 македонски фамилии кои со деца во вкупен износ се некаде околу 75-80.000 се иселени од Македонија како македонски државјани родени во Македонија по род и живеат и престојуваат во Србија? Не, тогаш беа југословенски државјани, не беа македонски државјани. Пописот, првиот попис беше во 1948 година и не ги знам бројките на памет, меѓутоа исто така се и во тој попис може сите да се изјаснат по етничката припадност и има податоци колку македонци живееле во Србија, колку во другите поранешни републики и слично. Го говорам од причина кој што од мене тотално други податоци. Јас се сложувам и разбирам дека не може да се потпише попише кој нема македонско државјанство, а живее било каде во диаспора. Ама тоа не можеме да му објасниме на човек кој има 70-80 години да не е македонец, ако не има македонско државјанство. Е македонец, поетнику. Е македонец, али тој не можеме да му објасниме да не... Ама тој и српската држава ви го евидентирала и тоа е супер, тоа е одлично. Да, али не можам ја да му објаснам на него дека тој за Македонија не види во пописот, затоа што нема државјанство. Па, како да речам сега, ние немаме право, тогаш би направиле упат во српските закони. Тоа е, вие сте српски државјани, немаме право да се мешаме во внатрешни работи на Србија. Двојно државјанство, Србија дозволи статус на двојно државјанство. Ама добро, тие што имаат двојно имаат право, не е спорно. Питно беше да имаат македонско државјанство. Добро, да го пуштиме. Повелете. Да, јас ќе ви донесам извод на македонец роден во Македонија, кој се иселил во Србија, каде што стои во изводот етничка припадност и државјанин на Македонија и македонец. Значи, тогаш имавме етничка припадност македонска. Многу е збрежено... Јас сум роден 61-ва година. Сите изводи од тогаш намам нема никаде етничка припадност. Има да живјанство, да. Беше СФРЈ, сега е
Македонска. Да. Повелете, повелете, Илијски. Пред Втора светска војна, што се родини, дека имаше во изводот етничка припасност македонец. Иако беше... Добро, тие сега не важат документи. Крајгрена на Србија. Факт е да народот не може да му објасните дека право национално изјаснување никој не може да им го ускрати. Али право на попис има само државјаните. И тука имаме проблем. Okay. Тоа не го знае да го објаснат ниту во амбасада. Логистиката за овој попис од дијаспора ви потврли. Немате едуциран персонал кој од амбасада можеше да даја информации. Ово одговорно ви тврди, пошто ја и контактирав и знам какви неболози од амбасада ни говоря. Ќе провериме, вика, ќе инсистираме да се попишат и ако немате државјанство. Еве, тоа е одговор. Не знам што ви одговориле, јас знам дека присуствував на состанок министрот за надворешни работи, организираше состанок со сите дипломатски представништва, значи видео онлайн состанок, на кој што и присуствував и јас. И кај што добија стрикни задачи сите до еден, да пренесуваат информации точно онака како што треба. Дека се попишуваат само државјаните, не само тие се пород од Македонија, бидејќи да се разбереме, имаме и други етнички припадности што се иселувале од Македонија. И ги добија сите прецизно инструкциите. Не знам што ви рекле вас, не можам да нешто коментирам во тој дел. Значи се случи тотално расуло во пописот во Србија на македонци од Србија. Повторно да се разбереме, најголем ми одел од македонците во Србија се српски државјани, само српски државјани. Тоа е... Дали е исто и со албанците кои што се во Србија, ако веќе така зборува? Србија која прави попис, ако безбедува податоци за дијаспората, веројатно живеат Срби во многу други држави во светот. Ама оние кои не се државјани... Колку сега Срби спадна 20 и нешто јади, колку од нив има српско државјанство? Да, може би никој. Може да има сите, ако е по попис. Не мора да има. Ако се не, зборувам за нашите тука, нашите Срби. Да, али тие... Дали сите имаат српско државјанство? Не, веројатно не. Не, мора да има српско ако се содржани во пописот во Србија као дијаспора. Да, е па истото е тука. Е, тогаш е вака, ама автоматски сите државјани... Еве во Бугарија, нивната математика. Имаме над 100.000 пописи дадено, а сега само 3.500 Бугарија испаднале. Е сега обратно прашање, дали во нивниот попис сите овие 100.000 македонски, овај бугарски пасоши, македонци кои што добиле бугарски пасоши, ќе влезат или ќе се попишат, ќе се зголеми бројката за 100.000 жители на Бугарија? Сигурно не. Ти апсолутно имаат право, ама ти имаат право, ти имаат податок. Не може да биде дел од резидентно население. Не зборувам резидентно население, не зборувам за диаспора. Значи, резидентно, нерезидентно, тоа се разликите. Да, разбирам, голем број на наши македонци кои земале бугарски пасош, се резиденти со адреса пријавена во Бугарија. И ти се влеза по описот во Бугарија. Не, бидете вака и државјаните на Македонија кои се надвор имаат адреса во Македонија. Не, ама не сум за македонци кои се стекнале со бугарско државјанство и со се разбираме, вистата истото и овде. Наши државјани се наоѓаат надвор. Тие си ти имаат адреса во Македонија. Може би имаат и друго државјанство. Не, тоа е небитно во момент. Битно е дека имаат наш. Меѓутоа, тоа не значи дека се тука. Так. Значи нашите стои еден. Нашата обврска како статистика е да го утврдиме тоа кој од тие се тука, кој не се тука. Инако во регистрот сите имаат адреса, инако не би биле дел од тој регистр. Ора, господин Илијски, рековте дека и од Австралија нашите ви се јавиле. Што велат и они? Ги имало да пописот тамо колку? 100.000 колку? Толку тоа, дека и дали ќе се направи тоа, дали ќе, мој предлог е незванично од званичните податоци, зашто Македонија не побара податоци од тие држави, од нивните заводи за статистика, чисто информативно, нормално да тие немаат македонско државјанство, затоа што им истекнале и пасош и лични карти, не може да се само попишат од технички причини, а државјаните. Државјанство не се губи. Ако имам само папир за државјанство, јас сум државјан, не морам да имам лична карта. А, извинете се, тие... Тоа се малку поинакви разбирање на работа. 90.000 има во пописот на Австралија македонци. Значи, вака... Секоја држава има различен третман на она што значи етничка припадност.
За Австралија знам конкретно. Таму не ве прашуваат што сте по етнику, туку од која држава сте дојдени. А ако сте дојдени од Македонија, ве третираат како со потекло од Македонија. Да, има многу македонци од Грција кои што отишле. Од Грција сте со потекло од Грција. Многу македонци кои што по граѓанската војна директно отиде во Австралија, таму има третман како лица со потекло од Грција. Имаше за ова една дебата на која што присуствува, каде што точно од Австралија луѓе кажува, вели, нема евреи во Австралија. Заради тоа што ниту еден евреј таму не се доселил од Израел. Туку се доселувале од сосема други земји. Русија, други, да. Да, значи, само сакам да кажам, има различни третмани тоа што е етнику. Добро, ама еве, по тоа правило, од Македонија, што кажале дека се од Македонија, има 90 или 101 во Австралија. Ети, ако ги има, има сигурно и повеќе, ја ти рекол дека може има и повеќе. Да. Заради тоа што сите што се родени таму, а имат австралијско државјанство, тие се австралијанци, тие не ги третираат како, да, како малцинство. Илиевски, имате ли уште нешто да кажете на оваа тема? Тоа во Австралија е македонска диаспора, нема врска со етником. Тоа се наши македонска диаспора. Ама добар предлог е, еве, Завод за статистика... Оние само доселениците ги третираат по земја на потекло. Добро, ама не го разбирате, Илиевски. Еве, задача за вас, тоа не е ништо да вашите служби да им кажете, ајде побарајте од сите држави каде што мислиме дека има диаспора, да побараме од нив да ни дадат во пописите материјали, чисто да го имаме, не мора ништо да значи тоа, како податок, ме разбирате? Тоа предлага Илиевски. Има податок на UN страницата, секоја земја, колку има странски државјани од каде? Значи, постои така податок. Мисля, журира годишно. И плюс има оној проток колку се доселиле странски државјани. Меѓутоа, еве дури еден податок кој што го добив на нашата амбасада од Германија, дека на 1.1. на нова година, ама 2021, не е ова, во Германија имам повеќе од 164.000, ми се чини, македонски државјани. Да. Не знаеме колку има со потекло од Македонија, а се германски државјани, бидејќи тие не признаваат двојно државјанство. Ама ова се пројка за само државјани на Македонија. Да. Ние офативно нешто над 60.000 лица таму. Значи, јас не можам со сила тие да ги натерам, да се се направивме, да ги формираме, ги замолувавме да земат... Од Канада и Австралија, колку се попиша? Не знам, точно ми ја тоа не повеќе од 1500. Како не повеќе? Во диаспората, во 260.000? Да, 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 1500 ми се чини во Канада, нешто околу 1000 во Австралија. Ајде... А јас лично гостував три пати на Македонско радио во Австралија. И да разговараме, да објасниме што е целта на пописот. Значи, нека не правевме обиди. Ама таму имав на антикапања ужасна. А бил изразен силно бойкотот. Ужасна антикапања за бойкот и слично. Мам, секаде да имаше тоа, нисме ке им на чести, со тоа продаваат Македонија и македонскиот народ. Е, тука се сложуваме максимално. Со пописот, што се борите да направите нешто за ова држава, после 20 години да имаме податоци кои ни се многу значајни. Обично е така, okay. Не може да разбере што е статистика и попис. Друга работа. Како ќе се произнесете со тоа дека податоците во МВР за изселени македонци, да, не е компатабилна со вашата цифра што го добивте? Многу е малата офатот во МВР. МВР има многу мал офат на лица што се изселени и тоа се оние кои што преку нашите дипломатско-конзуларни представниства побарале промена или ажурирање на своите документи. Нели продолжување на пасош и така натаму. Да. Многу е таа мала бројка, меѓутоа, бидејќи сега го направивме пописот, имаме податок за населението во земјата, колкаво и кое, и можеме да направиме споредба со податоците за нашите државјани, од базата на државјани, и да видиме колкава е таа неофатена емиграција, односно наши државјани што се надвор. Ама значи, само толку... колку државјани од тие 2.500.000 близу, да, околу 1.800.000 се во Македонија, колку и каде се ни светот? И може да заклучиме дека околу 350.000 лица не се офатени. Меѓутоа, ниде знаеме каде се, ниде знаеме што се. Добре, ниде знаеме каде отиште.
податок, што ќе го дадете за диаспората, ако сами викате дека 350.000 не се опатени од диаспората? Ама ние нити на почетокот не се ни не гајавме илузија дека ќе ги опатиме сите. Не возможна мисија тоа. Ние не отидохме, не одевме таму да попишуваме од куќа во куќа. Разбираме. Значи, ова беше доброволна основа да добиеме некакви информации, колку што може повеќе, абсолютно. Ова да се опит за попис у диаспората, морате да се сложите со мене. Пробавме, следниот пат мора да научиме многу други работи. Едно конкретно прашање. Дали системот за попис, кој ја пробав да се попишам од Србија, не успеав, затоа што имам српскиот матичниот број. Дали... Ама не е толку затоа, не можете. Не знам зашто, али имаше проблеми нешто во системот и многу... Не, не, само тоа е причина. Значи, треба со македонски матичен. Да, да. Значи, српскиот не ми го прифаќате од странство? Не. Епа, видете, ја имам, значи, сум роден во Србија, имам српски матичен. Сум се стекнал со македонско државјанство 2004. Имам пасош македонски и сум државјанин. Не, ако вие, тој матичен број овде, кај видетиран? Не е битно дали ја на 400... да почнува последните 6 цифри или со 7, ако не се лажам во Србија. Битно е дека тој матичен број го има во базата. Па кој матичен број го има? Српскиот или... Не, не, значи, Баска Македонска. Славија, имавте луѓе кои се родени во друга република, кои се доселија во Македонија, тие се наши државјани. Да, аха, ги презема. Ама се задржал матичниот број. Да, али да, повелете ли? Као македонски или можда ме одбива баш поради тоа што не го препознава као македонски, или има разлика? Не, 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 значи... Апсолутно, ако имате македонско државјанство, ќе мора да го препознае матичниот број. Да, јер ја имам српски матичен број и мислам дека поради тоа што ми српски или не, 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 апликацијата функционираше на вистина, јас не знам, имаше може и првите ден-два помалку да, да нешто... некои овако ситни проблеми беа функционирајата, меѓутоа 7 месеци беше без проблеми да функционираше. Илијски, ај вака да ја прашам. Тиска кампања имате и во Србија, да ви кажам. Има 50 друженија на македонци. Тоа е сериозна цифра. Од Суботица до Вранје имаме друженија, активни друженија, кои негуваат македонска традиција, јазик, култура, историја. Браво. Тие друженија треба да добијат од амбасада информации, то не добивале. Значи, сите амбасади беа задолжени за тоа. Еве јас ви кажам, бев добро, ама еве не функционирало. Да го оставиме Илијски да им наложи на сите. Да. Не е проведена акција од амбасадата, националниот совет е проблем ровски и тие имаат и во бојкот на пописот. Тоа имаме проблем ние во Србија со нашиот македонски национален совет, што е владина институција во Србија, задолжена за негување на традиција и историја македонскиот јазик. Тие измеѓу редови по налог на ВМРО, пошто се нифна соработка, нифна историна експозитура, колку продолжува тој тивкиот бојкот. Илијски, ајде се за пописот. Ние емотивно настапуваме. Не, добро, не можам да коментирам политички теми за тоа молчам. Илијски, ајде друго прашање да ја поставам. Да. Вие сте сега тука, ќе гласате, утре има избори во Србија, парламентарни, председателски. Сега ми рековте дека нешто не го милувате, гледам и по изјавите, по текстовите што ги прочитав и во српскиот печат и во Македонија тука. Не го милувате, не го обожавате премногу Александар Вучич. Александар Вучич е зло и за српскиот народ. Немојте го поистоветувате Александар Вучич од Србија. Ама 61% има рейтинг според истражувањата сега пред изборите утре. Успете истражувања, еве ќе видиме утре како ќе помине. Тоа што добива, еве сега ми се јават, секој ден сум нонстоп во затутсум со известување дека купува гласови, дека има уцени, дека више не му му гори, тоа е во слободен пат, тоа е еден диктатор како в Србија немала во по-нова... Вие сакате да проверите тука во амбасадата дали има негова слика? На денот на гласање. Не мора да говорите, пошто да видам дали ќе скинат неговата слика за гласање. Што не стоје да биде. А има слика. Тоа, многу работи има. Многу работи има. Добро, сега вие сте опозиција, вие сте на листите со Джилас, така? Ние сме во обединета опозиција за Србија од многу причини. Вучич ни ги ускрати улицата Госте Делце во Белград.
Ja sam roden na ulica Goce Delčev, na bulevar. Možda će da smeni Južan bulevar u nekoj drugoj ime, a ne da to čepne Goce Delčev. Ilinenska ulica, od najgolemo mesto su Makedonci vo Srbija, nije smen, su ništa ne predizvika. Nije raskina diplomatski odnosi su Makedonija. Je poveća cela ta... To da ne, zaradi Bugarite, to je Goce Delčev i Ilinenska? Ne, nema vrsta, to je direktno. To je počna su vladenje svoje, su napadi na Zajev, koga se smeni ovde vlasta, počne nas da ne provocira. Evo ja pre dva meseca imam manifestacija kada jazik od Nigona rekao severno-makedonski. Je prekina manifestacijata. Ima mnogo makedonski tamo. Site me gleda i site da zadovoljni su nekoj smije da mu se suprotstavi. Dobro, sad ni dalje vakcini, ni dao brašno. Dobare su Makedonija, ne je loš za Makedoniju. Vi dadjeli brašno? Otvoren Balkan. Ja pre 7 dena nevala da vi dadjeli ni žito ni brašno, to je nego populizam, mora da razberete. To je pre 8 dena reče za 7 dena će isprati me 50.000 toni žito i 20.000 pčenka. Da li ispratio? Jedna tona da li ispratio? Rekao Makedonija će... Dobro, blagodaram, imate li ušte nešto da kažete? Možem da kažem samo da mnogo višestruko poveće imaju Makedonci vo Srbija, koji se bez državljanstva, to je seriozan problem, ali koji se su čusto Makedonci i nacionalnost, a niko ne može da mi uspati. To je po poveljba na objedinjeti naciji i se izjasnuvame kada što možeme, neka smo imali Makedonci. I će da ima Blagodaram. I niko ne može da niko sopne to. Goran Ilijevski. Stadion. Emisija za vašota vistina.